Бетонирање на дрвја во центар, сеча на Орце Николов. Ке се урива, па нема да се урива универзална. Платформи на матка, загаден воздух, повисока цена на паркинзи. Се само дел од работите кои ја одбележаа работата на градоначалникот на Скопје. На само 3 месеци од крајот на првиот мандат на Петре Шилегов, метрополата уште не доби комунална полиција, а тешко и дека ќе добиеме признание за Европска зелена престолнина, како што најавуваше во предизборието. Оти не се реши ни проблемот со аерозагадувањето. Уште во првите месеци откако седна на градоначалничката фотелја, тој почна да се занимава со уривање на веќе завршени градби наместо со најавените проекти. Тој го отстрани споменикот на Андон Лазов Јанев Ќосето, што предизвика низа бурни реакции во јавноста. Пред известно време започна и постапка за отстранување на галиите во Вардар. За работата на градоначалникот Шилегов и дали ги исполни своите ветувања, граѓаните со поделени мислења. Не е тоа за градоначалник, тоа е за манекен, да го почиша добро, ти беше како Шилеже беше. Универзално да, требаше да се поправи, ако тоа е добро. Дрвцава, он не може да сече така дека не посади да понуди да има малце провев, да има ветер, да има сенка малце. Добро направи, добро, супер. Би рекол најдобар градоначалник до сега. Градскиот татко најави победа во борбата со аерозагадувањето, но граѓаните и понатаму дишат отровен воздух и покрај топлото време. Дури ја убедуваше екипата на Алфа дека не било загадено. Вие сте од тебе Алфа, каде е на Алфа камерата? Која камера на Алфа? Јас не го тврдам тоа, граѓанските иницијативи го тврдат тоа, дека Не, јас нема да ви одговорам. Еве ви покажувам. Градоначалникот најавуваше и регулирање на јавниот превоз со трамвај, но проектот го пролонгираше за 2024 година. Граѓаните сега плаќаат и поскап паркинг. На одредени места во Скопје цената е зголемена за 50%, а некаде и за 100%. Како што е случајот на Водно. И скандалот со продавањето на градска куќа која беше наменета за градската администрација не остана незабележан од јавноста. Шилегов ја продаде барокната зграда за 12,7 милиони евра. Причината за продажбата на објектот беше бидејќи во него немало доволно место за вработените во град Скопје. Тогаш требаше да се бара нова зграда, но и ден денес вработените останаа на истата локација. А остана и отворена дилемата, каде завршија парите, откако ЕВН ја купи градска куќа.